Петрич со масовни станчинарски игри го одбележа 1 јануари. Градот Петрич традиционално беше домаќин на станчинарските игри, стар обичај кој со векови се негува во овој дел од Пиринска Македонија. Секое маало во градот има своја станчинарска група, која преку маскирани поворки и ритуални танци претставува различни фолклорни ликови, меѓу кои мечкар и мечка, поп, младоженци, како и други символични фигури од народната традиција. Неизоставен дел од манифестацијата се и русалиските танци, кои имаат силно апотропејско значење и се изведуваат со цел заштита, здравје и берекет во новата година. Овие танци историски се карактеристични за регионот на градот Серес и неговата околина, а во Петрич и Струмичко се пренесени преку големиот бран бегалци од Егејска Македонија, кои по војните и прогонот ги донеле своите обичаи и културно наследство. Русалиските танци се древни ритуални танци поврзани со верувањата во русалии, митски суштества за кои се сметало дека поседуваат надприродна сила, но и моќ да нанесат болест или да донесат исцелување. Годинава, во станчинарските игри учествуваа 13 групи со над 5000 учесници, што ја прави манифестацијата една од најмасовните и највпечатливи фолклорни случувања во регионот. Настанот привлече бројни посетители и гости, потврдувајќи дека станчинарските игри не се само локален обичај, туку жив символ на културниот континуитет и заедничкото наследство од различни краишта.